тик ве шијата, спие. Овошките и лозијата се кријат под снежната покривка. Во селата чекаат да се стопи снегот. Пред да може да процени дали има штета од студот на нивите, земјоделецот Тасо Бошков се грижи безбедно да преземат машините. Со земјоделие работим, јас од кога сум роден, татко ми бил земјоделец и дедо ми бил земјоделец, и јас останав земјоделец. До сега државна работа не сум имал, осигурен земјоделец сум, фирма сега моментално сум, и главните култури кај нас се лозарство и овоштарникот. Која година ви е правена куќата, еве, да ве прашам? Па, куќата е правена околу 76-та година, 75-та, 76-та тука е правена. Стрикно од лозарство е правена. Зимските денови може би значат одмор за Тасо. Много мачи тешката наплата на трудот. Се навикнал да доцнат парите, но сега и тоа е под закана. Винарската визба во која го предал грозјето, повардарие, минатиот месец влезе во предстечајна постапка. Протестите на лозарите само привремено ја одложија постапката. 7.500 кооперанти има повардарие. И ако влезеше во стечај, и ако влезе сега, натки не знам јас, тога ќе биде лошо за целата теквишија. За целата теквишија ќе биде многу лошо. Дека тие народ нема да наплате, плюс тоа тие подрумци затворе, че од година ќе го нема ни грозис кај да го носат. Судбината на Бошкови и лјадниците лозари беше причина да го провериме случајот со повардарие. Газда на фирмата од 2008-та е вино жупа од Србија. Предстечајот се отвара на барање на македонската царина поради долг кон државата од неколку стотини илјади евра. Но освен што бара, македонската држава во исто време и дава пари на повардарие. На име субвенции, исплатени се 2,43 милиони евра во периодот меѓу 2010-та и 2014-та, што ја прави втора најподржана фирма во тој период. Тоа води кон заклучокот дека една од компаниите што добиле најмногу поддршка од буџетот пропаѓа поради долг кон државата. Тогаш, зошто одат во стечај и како ги употребиле субвенциите? Дали поддршката од државата завршила во бунар? Винарската визба повардарие покаже интерес по прашањата кои што ги доставивме до нив. Имавме и неформален разговор со дел од менеджментот, но сепак на крај одлучија да не реагираат официјално по поставените прашања и сите они информации кои што веќе се во јавен домен. По случајот со повардарие проверивме како и моди и на другите фирми што се на топ листата добитници на субвенции. Не баравме долго. Веќе следната, третата најсубвенционирана фирма од 2010-та до 2014-та, неодамна почнала предстечајна постапка. Станува збор за Вардарот Градско, компанија за која се знае дека во тој период добила 1,57 милиони евра субвенции и која е во собственост на бизнисменот Минчо Јорданов. И до оваа фирма поставивме неколку прашања. Во основа се интересиравме на што се должи предстечајната постапка, но и од каква корист им биле субвенциите. Епилогот од двете барања беше идентичен. Одговор не добивме. Продолживме со проверките до 15-тата фирма на ранг листата на големи добитници на субвенции. Најдовме уште една, што неодамна почнала предстечајна постапка. Црвени брегови, исто така во собственост на Минчо Јорданов, која добила 570 000 евра субвенции до 2014-тата. Под знак прашање обстанокот и на Жива јајце, фирма која добила 660 000 евра субвенции, бидејќи компанијата која е незин собственик од минатото лето е во стечај. Сумирано, секоја четврта компанија од 15-те што добила најголема државна помош е соочена со сериозен проблем, па и прекин во работата. Фактот во најмала рака го отвара прашањето дали има нешто суштински погрешно во политиката на субвенции, ако и тие што добиваат најмногу не можат да успеат. Политиката за субвенции ја крои Министерството за земјоделство. Тие велат дека сегашниот начин на поддршка е најдобриот и користи проверени европски пракси.
Системот комбинира парична поддршка за засејана површина или грло добиток од една страна, со премии по единица произведен производ од друга. Поддршката се добива на годишна основа и се додека апликантот е функционален деловен субјект, има уредно пријавени капацитети на кои извршува земјоделска дејност. Истиот за таа година ќе ја добие поддршката. Всушност тоа значи дека во годината кога реално произведувал, бил поддржан за неговите активности, што е основна цел. Тогаш кога ќе нема да го исполни некој од погоре наведените услови, нема да се стекне со право на финансиска поддршка. Според Министерството, показател дека системот функционира добро е зголемениот извоз, но во исто време признаваат дека расте и увозот, што го припишуваат на производи со висока цена, за кои Македонија немала компаративна предност. Како најголем проблем за раст, владата го смета фактот дека македонското земјоделство е збир од расцепкани мали стопанства, без стандарден квалитет на производи. Со значаен дел од овие заклучоци не се согласува научната јавност. Стручната област на професорот Јована Ждерски е економика на земјоделството. Тој не ги коментира предстечајните постапки на најсубвенционираните фирми, бидејќи и не ги знае директно нивните проблеми. Но, од другите јавни податоци, гради став дека субвенциите не го даваат посакуваниот резултат. Тоа може во повеќе основи да се види. Ако се земе да се следат површините, се намалуваат, бројната состојба се намалува на добитокот. Е, се може би има оправдување некое мало, а тоа е да се зголемува производниот потенцијал по единица грло или по единица површина. И тоа до некаде оправдува. Ама од друга страна, ако се земе да се следи, да речеме, од година во година производството, извозот или разликата помеѓу извоз и увоз во Македонија, таа е фрапантно голема. Ако оваа стратегија на субвенционирање не ги дава посакуваните резултати, како треба да се измени системот според вас? Државата треба да направи систем на производи кои ќе бидат носители од типот на лебни жита, добиточни жита, дали е тутун, дали е вин, односно грозје, да може нив да ги стимулира, да направи една така наречена специализација на производството. Ако подржавате се и се што така наречено саштарско производство, ефектот е многу мал. Значи, мора да се направи анализа, да се следи секоја година каде одат парите и на доделени субвенции да не сме одреден период да го отуѓи. Не може да го намали бројот на гралата, не може да го намали површините, не може да го намали, да речеме, посадениот материјал, посадениот материјал и така натаму. Да донесе, значи, колку години, 3-5 години, да смета на нив. Може би треба да се поддржува и преработката. Јас сум повеќе да се обезбеди пласман, а при тоа, значи, оно кој произведува да се стреми да оствари подобар квалитет. Дали фирмите кои одат во стечај би имале корист од поинаку скроени субвенции или нивните проблеми се од друга природа? Е дилема на која нема лесен одговор. Согласноста меѓу владата, науката и земјоделците завршува до ставот дека помошта е необходна. Прво и прво, државата треба да се пушти, да видиме за што има потреба ваа држава да произведе. Ние сме богата држава за производство. Ние можеме се да произведеме тука. Но тоа треба да го најме пласмано, што треба да произведеме и кој го барат горе. Кој најповеќе го барат, тоа треба да се субвенцира. И држава да даде една гаранција на вие народ, дека за тоа има толку, за тоа има толку. И народ, кај да се доста умен, се си искласира кој за кај треба да оди. Што треба да произведе. Но тоа сега не произведуваме, не знаеме што произведуваме. И не знаеме што да правиме со тоа производство. Например, ќе го произведеме, дали ќе оде. Оти се догоди ваа година, да остане грозен на површините. И више на тие човеци не за сега многу за гроздо више, значи не го сакат гроздо. Но тоа која би имало гаранција, која би државата гарантирала за тие работи, народот ќе го најде секој чарт. Значи, кој за каде е спреман, таму ќе оде. И тоа ќе го работи. И тоа држава треба да преземе такви мерки, што гаранција треба да се даде на работа, која како оде, и да се гарантира не за една година, за повеќе години,
да може договор да се случат тие фирми преку откупните се фирми трговските да се случат договори да се работе. И тогаш се дава субвенции за тие работи. Значи кога има више договор за неколку години, договор кој се случи, тогаш државата треба да даде субвенции и да гарантира на таа роба. А сега субвенции даваме на сите работи, а производството тешко ни оде. Тиквешијата спие. Наскоро ќе се разбуди. Оние кои си ја сакаат земјата и живеат од неа, ќе направат се за наесен да им донесе богат род. Надвор од нивна контрола е дали ќе имаат кому да продадат и дали ќе можат да си ја наплатат макотрпната работа. Им останува само да се надеваат дека и фирмите, и државата ќе најдат начин за следната година да преземат без грижа. Дали ќе имаат пари за да преживеат?